Разговараме со професор доктор Дарина Волчева од Институтот по земјоделие од Карнобат, Бугарија, кој што има одлична соработка со Универзитетот Гоце Делчев, а таа денеска имаше предавање пред студентите на земјоделскиот факултет. Професор доктор Волчева, какво предавање имавте денеска пред студентите овде во Штип? Днес имах возможноста да говоря за организација на селекционния процес при зърнено-житните култури. И по-скоро не толкова в теоретичен план, а в практически план да разкажа на студентите какво е постигнато в нашия институт, как прилагаме теорията в практиката за създаване на нови сортове. Соработката меѓу институтот од Карнобат и универзитетот Гоце Делчев веќе подолго време има. Како ја оценувате, корисна ли е и во можноста вие да дојдете овде и професори од другаде да дојдат во Карнобат? Мисля, че съвместната работа между Университет Гоце Делчев и Институт по земеделие Карнобат е отлична. Имаме подписан договор за съвместна дейност от 2012 година. И сега през тази година предстои подписване на нов договор за продължаване на нашата съвместна работа. Възможността да работиме съвместно с Университета Гоце Делчев и по-конкретно с Земеделския факултет дава възможност за нови и научни изследвания, нови експерименти, разработване на проекти в областите земеделие, а и в животновътството, което е една отлична възможност за обучение на докторанти, за развитието на научните работници и в двете страни. Декане, соработката со Институтот од Карнобат продолжува денеска предавање на професор доктор Волчева. Во која насока ќе продолжи оваа соработка, посебно од аспект на тоа што беше најавено дека и студентите ќе бидат полека, но сигурно вклучени? Точно така. Денешните предавања всушност се континуитет на соработката и се еден вид увертира на сета теорија што треба на студентите да им се образложи поблиску, посвежо, во врска со нивниот престој тамошен, кој што ќе биде во првата декада на мај, точно во периодот кој се совпаѓаат фенофазите на класење на житните култури, за кој што зборуваше денеска професорката Дарина, на кој што ќе се врши хибридизација, и студентите ќе имаат можност она што денес го слушнаат теоретски да го видат и да го работат таму практично, бидејќи тоа е нашата цел, да студентите ги обучиме дел од нив кои што имаат афинитети, кои што имаат интерес, кои што имаат желби, да почнат да се занимаваат со таа мощна сложена и долгорочна проблематика на хибридизацијата, селекцијата на житните култури. Благодарам.